Оти многу ги сакам хикијата. И во игра, и мирисот. Па, Љубо. Љубо? Љубо. Дали Стефан е заљубен? Да. Да? Да. Во кого? Ана. Во Ана? Да. Да. Овие се правени со гравче, со ориз, со крашок. Ова е со листови, ова е со некои цвеќиња. Сме ги правеле со мајките и децата од центарот. Тоа многу ми е забавно. Нашиве деца, значи, нели, знаеме, со Дауновиот синдром, не се они толку прецизни, затоа што моториката не им е така фино развиена. Меѓутоа, се многу добри кога ќе им дадете еден поширок, нели, округ, тоа што да треба да работат, они после доаѓа нивната креативност во редење, како они си го гледаат тоа, дали е црвено, дали е плаво, тоа си е нивно, нели, како ќе излезе. И најчесто излегува доста симпатично и затоа мислам дека и понатака ќе продолжиме со овој тип на изразување на нашиве деца. Благодарение на Жанет, сопругата на словачкиот амбасадор, ме покани на нејзините навистина фантастични активности за поддршка на лицата со попречености. Така, Зајкот како да е измислен токму за развивање на мануелните вештини, а со тоа секако и внатрешниот свет. Неверојатно колку многу сенс децата имаа за трпение и за фокус на бои, креирање, следење на линии, измислена техника навистина за развој на нивните вештини. Ние постоиме како здружение 10 години веќе. Направивме нешто скромно, извадивме некои слики, имаме доста активности во овие изминатите 10 години. И тоа кога вака ќе погледнете, испаѓа во областа на уметноста нешто све се покажуваме. Тоа се, го имавме првиот инклузивен хор, тоа е нешто од последните работи, имавме театарска представа, тоа кабаре. Меѓутоа, уште како многу малецки, во театарот за деца и млади направивме една представа со пет бајки. Многу голем момент е кај овие дечиња, кај овие лица со поинакви способности, затоа што ви осеќаат емоцијата и љубовта која вие ја имате за нив, па така се врзувате на некој начин и работата оди многу полесно.